60-годишниот Штипенец Трајче Митев е само граѓанин, корисник на инвалидска пензија. Веќе 15 години води битка со диабетот, тип 2. По струка е рударски инженер, но пред 2 години се посомнева и го отвори прашањето за квалитетот на инсулинот, од кој тој, како и многу други наши сограѓани, е зависен. На своја иницијатива тогаш прво поднесе барање до Министерството за здравство, потоа одговор побара и од Агенцијата за лекови и медицински помагала и Институтот за здравство. Од сите релевантни институции добија одговор само од Институтот за здравство, од каде му одговориле дека анализи Институтот прави само по налог на Министерството за здравство. Незадоволен од ова, Митев го прави следниот чекор и бара анализа на лекот директно од производителот, данската фирма Ново Нордиск. Бидејќи од релевантните институции во Република Македонија, не добив одговор или добив одговор само од Институтот за здравје, во кој пишуваше дека само они реагираат или прават анализи на инсулините, само по кога е Министерството за здравство ќе каже на кои пратки и на кои шифри да прават анализи. Јас незадоволен од таква одговор, пратив директно во производителот во Ново Нордикс Данск, од каде добив одговор дека инсулинот пратен во Република во Турција, Република Турција, односно градот Истанбул, преку паралелниот увоз без сертификат не одговара на сообразноста на состава на инсулинот, кој доаѓа директно во Република Македонија. Сега тој инсулин, како што тврди ресорното министерство, бил неквалитетен, од паралелен увоз без сертификат. Истовремено Министерството уништи 5000 кутии, а неквалитетниот инсулин стана тема на политички препокувања меѓу власта и опозицијата. Случајот во своји раце го презеде јавното обвинителство на Северна Македонија. За граѓаните на Република Македонија, корисници на инсулин, ова значи смрт. Ова значи, посебно ми е криво за младите луѓе. Бидејќи во светот има некаде околу 4 до 5 милиона жители и граѓани кои се болни од диабет, мислам имаат чекена болест, од кои во Република Македонија имаме 150.000. Што се заведени, а не заведени има околу повеќе. Значи, некаде од 200 до 250. Меѓу ние има деца. Жалосно ми е за децата, жалосно ми е со тој инсулин и уништен имунитет за цел живот. Затоа некој треба да одговара и барам одговорност. Ако нема одговорност, ќе продолжим и нагоре. Пред 2 години Митев се најде меѓу кандидатите за добивање на 8-ноеврското признание, токму за ова откритие, но не ја доби наградата.